да донесе? Денес беше прва средба после извештајот. Целта беше да информираме како пристапивме одма после извештајот, што во меѓувреме е направено. И тоа што се разговараше, значи, беа препораките што ги има во извештајот, односно тоа што се очекува од Република Македонија, и тоа се многу јасни, уште еднаш поставени работи од страна на комисарот, имплементација на политичкиот договор, обврските што произлегуваат од тој договор, со еден конструктивен пристап од страна на сите политички партии се очекува и особено во однос на тоа, на функционирање на институциите каде што има претставници на повеќе политички партии. Вториот аспект е идните реформски приоритети што очекуваат од Република Македонија во овој период да се направат, како што ги има во извештајот. Се спомна исто така бегалската криза, каде што се очекува еден отворен пристап од страна на Република Македонија и по зајакната координација во однос на поддршката и планот што го има Европска Унија и визави заклучоците што беа во последната регионална конференција на Западен Балкан за бегалската криза. Значи, и четврта тема беа препораките во однос на Советот на ЕУ, кои се во фаза на подготовка од страна на земјите членки, со оглед на тоа што може да се извлече со цел да има во Советот на Европска Унија заклучоци кои ќе дадат поотворена можност за тоа во иднина, како да има подобар напредок во однос на европските интеграции. И петта тема е тоа, значи, соработката од сега до изборите во однос на Европска комисија, во однос на реформските приоритети, како Секретаријат за европски прашања и другите институции во земјата во однос на реформските приоритети.